Општина Македонски Брод продолжува со асфалтирање на улици во населените места кои битно ќе го подобрат приодот кон повеќе села во Поречкиот регион. Во завршна фаза е асфалтирањето од село Самоков до село Звечан во вкупна должина од 4550 метри. Денес се најдуваме на патот од село Самоков до село Звечан. Вршиме завршно асфалтирање на едниот крак 3550 метри, а деновиве донесовме одлука да се асфалтираат и во другиот крак, така што за село Звечан ќе бидат асфалтирани 4550 километри, метри, 4550 метри, односно 4,5 километри. Исто така, во утрешниот ден ќе започнеме со асфалтирање и на патот од село Заград до село Волче, така да овие два патни правци кои беа ветемни во предизборната кампања, се во завршна фаза ќе ги асфалтираме и ќе продолжиме понатака со асфалтирање за наредните села кои се најдуваат во општина Македонски Брод. Од вкупно 250 км локални патишта, 220 се досега асфалтирани, а останатите 30 градоначалникот ќе ги доврши во неговиот нареден мандат, доколку граѓаните повторно му ја дадат довербата. И сега од 53 населени места, 48 населени места се со асфалт. Денес во овој момент се асфалтираат две населени места, и тоа за асфалт од село Самоков до село Звечан и од селото Заград до селото Волче. Така да ќе останат уште 4 населени места неасфалтирани. Се надевам, доколку моите сограѓани ми го доверат мандатот, во наредниот мандат ќе нема неасфалтиран пат ни на локално ниво. Освен локалните патишта, за жителите на општина Македонски Брод, од голема важност ќе биде изградбата на новиот регионален пат Македонски Брод-Скопје во должина од 90 км, за разлика од досегашната далечина од 220 км.